Струмичката полиција ги заострува контролите врз моторџиите, бидејќи последниов период статистиката покажува дека е зголемен бројот на сообраќајките со мотори, претежно управувани од малолетници. Превентивните мерки и укажувањата на полицијата изминативе месеци не вродија со плод. И понатаму се вози без возачки дозволи, кациги и нерегистрирани мотори. Апелираме до родителите да не дозволуваат децата да учествуваат во сообраќај, да ги управуваат велосипед со мотор, мопеди или пак моторцикли пред да се стекнат со право на управување со тој вид на возило, а доколку се имаат стекнато, да не дозволуваат да ги управуваат тие возила без да имаат заштитна кацига на главата. Затоа што тој вид на возило е најнезаштитено возило и секој пат од тоа возило сноси последици. Полицијата при последната контрола констатирала 40-тина прекршока од страна на моторџиите. Од сообраќајот биле отстранати дури 17 моторцикли, претежно малолетници кои возеле без положен возачки испит и со брзина над дозволеното. Сите 17 прекршители се исклучени од сообраќајот. Истовремено констатирани се и 15 прекршоци управување моторно возило без да носи заштитен шлем или кацига. Вакви и слични акциски контроли и понатаму ќе се спроведуваат кон сите учесници во сообраќајот што ги кршат одредбите на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и Законот за возила. Дека треба да зачестат контролите побараа и струмичките советници, кои на последната седница ја разгледаа информацијата за безбедноста во сообраќајот на патиштата во Струмица. Побараа камери на фреквентните улици, но и зголемување на бројот на полицајци во полициската станица од општа надлежност Струмица. Во првите 6 месеци од годинава, според полицијата, 15-тина моторциклисти и велосипедисти се здобиле со повреди како учесници во сообраќајот на патиштата во Струмичко. Две момчиња од населеното место Дрвош го загубија животот месецов управувајќи мопед на патот Струмица-Берово.